На денешното рочиште за трагедијата во дискотеката Пулс во Кочани, одбраната на поранешниот градоначалник на општина Кочани, Радко Димитровски, истакна дека обвинението представува преседан во правната практика, особено во делот на утврдување на причинско-последична врска. Според адвокатката Ангела Соколова, Димитровски не само што немал намера или умисла, туку бил единствениот кој реагирал и поднел барање за неиздавање дозвола за работа на дискотека или кабаре уште пред објектот да започне со работа. Да е било во моја надлежност, како ќе сум одговорил, имајќи го во предвид моето барање за неиздавање лиценца и барањето за должно внимание кое сум го посочил со моите дописи. Со сигурност ќе кажам, поаѓајќи од тоа дека совесно сум скренал внимание повеќе пати, сум реагирал да не се издава лиценца, сега би требало да седам од другата страна како јавност, а не како обвинет. Не да бидам гледан со презир, туку како човек кој не добил одговор на неговите барања и на неговите барања. Бившиот градоначалник на Кочани, Љупчо Папазов, за време несреќата, втора работа која можел да ја направи е да даде оставка, укажувајќи дека во текот на судењето ќе бидат изнесени факти кои некому нема да му се допаднат. Втората работа која можев да ја направам од личен и човечки аспект, од гледката која ја видов во тој момент, од тоа што му се случи на мојот, на нашиот град, да поднесам оставка од морални причини. Само сакам, придржувајќи се кон воведе одговор на мојот бранител, сакам да констатирам во оваа судница, како што ветува и самиот почеток, ќе бидат изнесени многу аргументи и факти кои можеби нема да му се допаднат некому. Родителите на загинатите пред судот поставија транспарент со ликовите на сите 63 жртви, порачувајќи дека е контрадикторно што никој од обвинетите не се изјаснил за виновен. 63 убиени деца. 63 уништени иднини на децата на нивните семејства. А многу контрадикторно беше што на минатото рочиште никој од обвинетите не се изјасни за виновен. Зарем треба ние родителите да ги подсетиме зошто тие се наоѓаат во судницата? Никој од нив немаше ни грам совест и човечност да ја признае својата вина. Ни монструмот, ни син му, ни брат му, ни соучесници дали биле од прв, втор, трет ред, никој не покажа барем човечност. А сите ние знаеме кој е виновен и се надевам дека ќе добиеме правдата за нашите убиени деца. Судењето го води судиката Дијана Груевска-Илиевска. Процесот се одвива под засилени безбедносни мерки со присуство на обвинетите, роднини на жртвите, обвинителството, одбраната и бројни новинари. На обвинителната клупа се 37 лица, сопственици, управители, инспектори, поранешни градоначалници, обезбедувачи и државни службеници.